Радовиш во 2017 година ќе добие пречистителна станица за отпадни комунални води, истакна градоначалникот Сашко Николов. Станува збор за инвестиција вредна 6,5 милиони евра. Како што изјави првиот човек на општината, со реализирањето на овој проект во овој град ќе се решат и многу други проблеми кои се поврзани со ова прашање. Иако, како што вели, граѓаните беа скептични за остварувањето на проектот, сепак подготовките се завршени и реализацијата ќе почне во текот на оваа година. Кажеме дека 2016 година отпочнавме најсериозна, најкапиталната инвестиција во последните децении кој што му се има случајно на градот Радовиш. А тоа е изградбата на прочистителната станица, која што многу граѓани не веруваа дека ќе се случи, дека тие скептици ги демантиравме со тоа што веќе сме во напредна фаза во делот на реализацијата, како што реков, на најкапиталната инвестиција. Градоначалникот истакна дека Радовиш има капацитет и можности да биде рамноправен со многу поголеми градови и општини во Македонија, благодарение на реализирањето на капитални инвестиции. 2017 година ќе го добие тој, ќе го финализира овој проект, ќе ја добие прочистителната станица и секако паралелно сите придобивки со реализацијата на проектот во делот на патната инфраструктура, со реализацијата и пробивање, асфалтирање на улицата, во делот на колекторскиот систем, во делот на изведба на канализационата мрежа во Урбан блок 9. Значи, придобивките се долгорочни. Општината и натаму работи за донесување на дополнителни инвестиции во секој можен сегмент. Како што истакна Николов, со пуштањето во употреба на пречистителната станица во Радовиш ќе бидат обезбедени основни услови за живот на граѓаните.